Dobar den, dragi gledači. Ponovo smo zajedno da pokažeme nešto od makedonska takujna. Ovoj patke pokažeme kako se pravi pita. Pita je mnogo popularno meseno vo makedonska takujna. Некој луѓе го викаат баница, некој луѓе го викаат зелник. И обично питата се прави со кори, една од оздола, една од озгора. Ке покажеме како ги правиме корите. И меѓу корите се става смеса од разни зарзавати. Овој пат ке направиме пита со прас, со урда, бело сирење и јајца. Најпрво ке го направиме квасецот, кој се прави со половина чаша топла вода, да не е жешка водата, да е топла, млака, и во неја ќе ставиме пола лажиче шекер, ќе го измешаме добро да се растопи малку шекерот, а потоа ќе ставиме за една пита само пола лажиче, дури и помалку од пола лажиче квасец, сув квасец кој се држи во фрижидерот, ќе го напрскаме од озгора и ќе чекаме да надојди. Откако ќе надојде квасецот, како што гледате тука, квасецот надојде, ќе го направиме тестото. За една мала пита, ова тепсиче што го имам тука не е многу големо, јас употребувам 3 чаши брашно или капс, да не се многу преполнати. И од овие 3 чаши ќе извадеме половина чаша затоа што ќе ни е потребна да работаме со неа. Еве како што гледате тука, ќе си направиме малку дупка и ќе ставиме едно лажиче сол, не многу полно. Ќе ставиме една лажица масло и малку повеќе, една и пол. Ќе го ставиме квасецот и се разбира ќе почнеме да замесуваме со раката. И исто така имаме тука топла вода во чајникот. Ќе ставиме една чаша топла вода, не многу жешка, и се разбира да не биде студена затоа што нема да се направи убаво тестото. И ќе си замесуваме полека со раката. Значи на 3 чаши брашно ни треба 1,5 чаша вода, половина чаша ја употребивме за да го фатиме квасецот и една чаша му дадовме. Е сега, ако се лепи многу тестото, се додава малку брашно. Поарно да е помеко од што да е суво, затоа што на тестото не се додава вода. Откако ќе се замеси вака малце, ако тргнам малку работите тука сега, ќе го ставам тестото тука и се разбира ова брашно што го извадивме од трите чаши, ќе го употребуваме за вакви работи, ќе ни треба. И сега, си како што гледате, се лепи малку тестото, значи ни треба повеќе брашно. И се разбира, треба да се извади брашното од рацете, тестото од рацете, за да може да се меси полесно. Пита не се прави, дури не се избрашни кујната. И се околу неа. Значи, самото месење ќе ви покаже колку уште треба да се додади брашно. И се разбира да не биде многу суво, затоа што нема да се тегне убаво. Ни треба уште малку. На мојот осет на рацете, сега ова тесто изгледа доволно меко. И се разбира сега, треба да се измеси добро тестото
I sekoj pa da ima malko brašna od ozdola, za da ne se lepi, kako što gledate, ne se lepi. I na pipanje je ubavo meko. Otkako će se izmesi ubavo testoto, će go izdolžime vaka, zato što sakam sega da go isečam na 13 parčinja, od kojih će napravime 13 topčinja. I sve koje topče, će go razvivavame vo malo korče. I ovo je dovoljno, ja smislam, vaka dolgo. I korčinjata će gi sečime otprilika 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Otkako će gi isečeme na topčinja mali, ki gi napravime kako topčinja, može i vaka. Ako se brzate mnogo, može po dve topčinja od jednaška da pravite, za da ne zemi cel den da se napravi jedna pita. Kako što gledate, podelivme testoto na 13 topčinja i vo ova tepsiće ke ja pravime pitata, so ke stavime jedna lažica maslo i ke ja malko poveke, i ke go izmačkame maslato vo tepsičeto, za da ne se zalepi, se razbira i pitata i topčinjata, i ke gi stavime topčinjata vo tepsijata malku da nadojdat, i za da ne se isušat vaka malce, ke gi izvalkame vo masnotijata, za da ne fatat kora. Сега ќе ги расшириме малку топчињата од тесто со сукалото и се разбира сукалото ќе го намачкаме, ќе го посипеме со брашно да не се лепи. Не треба многу да се развијат, само малку. И потоа треба поново да постојат овие корчиња, да надојдат малку. Тоа е доволно. И се разбира, ќе си ги редиме тука, каде имаме место. И како што гледате, ги разбивме 13 корчиња, малку, не многу, и ќе ги оставиме малку да надојдат. Со тестото треба трпение, треба да надојди, за да биде питата убава. Додека надојдат овие корчиња, ќе го почнеме празот да го пржиме, односно смесата што ќе ја ставиме во питата меѓу двете кори. Овде кај имаме сега тенџерче, во кое ќе ставиме две лажици масло. Не треба повеќе за да се испржи празот, затоа што ќе ставиме и сирење и урда. Празот се разбира, треба да се исецка, да прво да се измие убаво перо по перо, затоа што влегува земја во празот, да се исецка ситно и откако ќе ни се стопли маслото малку, ќе го ставиме празот да се прши. И како што гледате тука има и побела боја и позелена, позелената боја се перијата на празот. Овдека за една пита употребуваме 3 прамени праз или 4, спрема колку сакате смеса да има во питата. Откако ќе се подпржи празчето околу 5 до 10 минути и се разбира како кромидот и празот треба да поцрвени малку и да пушти убава миризма, ќе го тргнеме на страна. Прво, пред да го тргнеме, ќе ставиме малку сол, едно лажиче сол и половина лажиче црна пипер во празот, се разбира, за зачин. Ќе го помешаме тоа. И како што гледате, празчето е готово. Не треба повеќе готвење.
ќе го ставиме на страна и во него ќе скршиме две јајца, кои се доволни за една пита. Се разбира, ќе ги помешаме јајцата со празот. И затоа што празот е уште многу топол и јајцето се сготвува. И сега питата се прави со праси и урда само или се става половина, ова е 400 грама урда, ја би ставила половина од ова урда и толку уште една чаша бело сирење. Може да се прави само со урда или помешано со урда и со бело сирење. Значи, во смесата што ќе ставиме во питата, испрживме 4 прамени прас исецкан ситно со 2 лажици масло подпржен, додадовме 2 јајца, по една чаша урда и една чаша бело сирење. И смесата ни е готова. И на крајот се разбира, ќе ставиме малку црвена пипер, да има малку боја смесата, како што гледате. Пред да почнеме да ги тргаме корчињата, овдека имаме во малото тенџерче стопено четвртина чаша путер и четвртина чаша масло. И сега тепсичето ќе го ставиме на страна да имаме место да работаме. Ќе земаме едно корче, како што гледате, корчето многу убаво се тегне и ќе го истегнеме не многу големо, да дојди големина колку една чинија. И ќе го попрскаме два пати со путер. Ќе земиме второто корче, ќе го истегнеме во иста големина како првото. И се разбира, кога ќе го ставиме над него, ќе направиме големината да е точна, како долната кора. И поново ќе испрскаме со путер два пати. И се разбира, за најдолната кора ни требаат 3 корчиња, затоа што оваа кора е малку поголема од другите, за да ја направи витката. И третата кора од озгора не ја прскаме, ќе ја ставиме на страна. Истото нешто ќе го повториме сега за долната кора на питата уште два пати, а овој пат ќе ставиме два пати по 2 корчиња. Поново ќе ги отвориме корчињата во големина колку една чинија. И се разбира, другата кора ќе ставиме од озгора во истата големина како првата. Ќе оставиме на страна, ќе земиме уште едно корче, многу убаво се тегне тестото затоа што е погодено. Ако не се погоди, не се тегне убаво. И ова е третиот дел од првата кора. Како што гледате сега, направивме 3 дела за долната кора. Првиот дел е направено 3 корчиња испрскани помеѓу со маснотија, а потоа уште 2 корчиња, две на два пати испрскани помеѓу. Тоа е за првата кора, ќе ги ставиме на страна. Мислам за долната кора. И сега ќе направиме 3 пати по 2 корчиња кои ни се потребни за горната кора на питата. Ќе го повториме истиот процес. И кога ќе го направиме ова, ќе ви кажам дека има многу начини за правење на пита, на тестото.
Ова е еден од начините. Секоја жена различно прави пита. Некои прават 6 корчиња едно на друго за долната кора, 6 за горната, ги составуваат помеѓу со маснотија и откако ќе надојдат малку, ги развиваат одеднаш. 6 за долната, 6 за горната кора. Друг начин на правење пита е ако се развие една голема кора, да се прска со маснотија и да се пресвиткува додека се добие помала кора и потоа откако ќе надојди поново да се развие една кора за одоздола, една за одозгора. Ќе покажеме друг пат и друг начин како се прави пита. Пат овој пат ќе направиме на овој начин. Сега ќе почнеме со составување на питата. Се разбира, ќе набрашниме малку и прво ќе ја земиме првата кора што ја направивме составена од 3 корчиња. Малце треба да се истрга оваа кора со сукало прво. И откако ќе израмнам убаво, ќе истргам со рацете. И оваа кора треба да се истрга малку поголема од другите кори, да премине преку тепсијата, зашто со оваа кора ќе направиме на крајот витка. И ова е многу едноставно тргањето, ако е погодено тестото, како што гледате, се истанчува све повеќе. И е многу убаво да се работи со него. Тепсичето со малку масло ќе го измачкаме. И како што гледам тука треба уште малку да ги истргам кјошовите. Крајовите, мислам, на кората. И сега оваа кора ќе ја ставиме во тепсичето и ќе ја истргаме да излези малце надвор, за да можеме да работаме со витката покасно. Како што гледате, сега ја пославме првата кора на тепсичето, ја направивме малку поголема и се разбира, ќе прскаме од путерот и маслото два пати до три пати, затоа што во ова прскање нема ниту една лажица путер. Потоа ќе го тргнеме ова на страна, ќе ја земиме втората кора која уште оди за долната кора на питата, да не се лепи, пак ни треба малку брашно. Ќе ја расшириме на истиот начин како што ја расширивме првата кора, а останативе кори се направени од 2 корчиња. И откако ќе расшириме прво средината, после ќе почнеме со крајовите на кората. И како што гледате, се прави убаво и танко. Дури јас од тука можам да видам дека е прозир на кората. И не е важно дали е многу голема или мала, ќе ставиме кората одозгора над првата и може малце и да ја изгужваме, ќе излези поубава и повисока кората. Питата, мислам. Така. Треба ова корче да дојде само до крајот на тепсијата, не треба да излегува повеќе. И поново ќе го испрскаме со путер, не многу. Сега го ставаме третиот дел на долната кора, како што гледате, го испрскавме со маснотија и
Смесата од празот ни е веќе оладена малку, е млака, не е многу топла. И ќе ставиме целата над кората. И ќе го расшириме убаво до крајот. Како што гледате, оваа пита ќе биде богата со прас, урда и сирење. И откако ќе го расшириме убаво, ќе продолжиме со тргање на останатите корчиња, кои што се три останати тука, па се разбира во нив има шест, затоа што се составени три пати по две корчиња. И сега се разбира, како првиот пат, така и сега, ќе ги расшириме и овие три корчиња. И ќе го повториме процесот, како долната кора. Ќе ги ставаме една на друга, откако се разбира, ќе ги истргаме. Паѓа по некој пат, тоа ништо не значи. Нема да се расипи од тоа питата. Оваа кора сега ќе ја ставам, да гледате пубаво, над празот. Вака е убава и слаба. И се разбира, ќе испрскаме. Ова е последната кора на питата, која ја истргав убаво, е многу слаба. И ќе става исто и последната кора, како и првата, треба да е малку поголема од другите кори и да се изгужва така малце, да изгледа питата поубаво, а во исто време кога се пече питата и нараснува, има место да се шири кората и да нарасне. Ете така се сврши последната кора и се разбира. Ќе го ставиме пак поблиско малку. Ќе испрскаме, мора да се испрска од озгора. Малку повеќе од што другите кори. Затоа што ќе се печи на оваа кора. И на крајот ќе направиме витка. Бидејќи витката ќе ја правиме само од најдолната кора, нема да биде многу дебела. И треба да се намачкат малку прстите со путер и витката се прави многу едноставно. Се трга и се завиткува. Да го фатиме ова корчето долно. Некој пат бега малце. И како што гледате сега, питата е готова, витката е направена. Ќе ја буцниме 2-3 пати за да излегува во воздух, да не се надојди многу. И ќе ја ставиме да се печи во обичен шпорет на 350 за пола саат, а на конвекшен шпорет се печи на помала температура на 325 за пола саат. Како што гледате, после пола саат, питата е готова и вака изгледа. Треба да ја оставиме малку време, малку да се олади, а потоа ќе ја извадиме. И ќе ја исечеме. Драги гледачи, тоа беше питата за денеска, како што гледате, ја направивме и ја исековме и вака изгледа. Како што гледате, се делат корчињата помеѓу и празот и урдата вонатре се гледаат
I je mnogo vkusna za jadenje. Blagodarime za vaše to vnimanje.